Две сообраќајни незгоди се случија денес попладнево во Гостивар, имено првата околу 15 часот и 30 минути на автопатот Гостивар – Тетово. Рено комби се судрило со, односно удрило во задниот дел на Ауди, пошто изгубило контрола и завршило во околните ниви, додека Аудито од ударот се искачил на заштитниот зид. Три лица се повредени, односно двајцата возачи и еден сопатник. Однесени се во општата болница во Гостивар, од каде е констатирано дека се здобиле со лесни телесни повреди, а по окажаната прва помош пуштени се на домашно лекување. Втората незгода е случена во 16 часот и 30 минути. Две медицински возила веднаш пристигнаа на самото место, во која во оваа незгода учествувале три возила, два Мерцедеси, од кои едниот со охридски регистарски ознаки, управуван од 66 годишен жител на Струга, додека во другиот Мерцедес 43 годишен државјанин на Турција, кој привремено престојувал во Велешта. Незгодата е случена во непосредна близина на селото Ново Село. Тука имаме и трето возило, но за среќа истото поминало само со гребатинги на возилото. Возачот на скопскиот Мерцедес е здобиен со мощне сериозни телесни повреди на главата, како имаат и неколку скршеници по телото и по укажаната прва помош веднаш е испратен на скопските клиники. Ние добивме една изјава од третото возило, но човекот не сакаше да зборува пред нашата камера, бидејќи беше видно потресен. Она што ни го кажа е дека Мерцедесот со скопски ознаки го престигнал, кој се движел од Кичево кон Гостивар, го престигнувал на полна линија и директно удрил во Мерцедесот кој идел од спротива. Ова ни го потврди и потпаролот на Маријан Јосифовски, потпарол на СВР Тетово Маријан Јосифовски, кој пред 15-тина минути ни изјави дека можно е турскиот државјанин да биде задржан на опсервер. Сето тоа предизвика застој во сообраќајот и во моментов се одвива отежнато, повремено се пуштаат возила од двете насоки.